Драго ми е што денеска промовираме еден многу убав проект во форма на книга. Александра Тодоровиќ ја знаете бидејќи ни гостувала неколку пати, но овој пат ќе биде како автор и тоа посебно ме радува, а дополнително што ми прави посебен намерак е што станува збор за една многу интересна интерактивна книга за деца, а истовремено едукативна бидејќи се однесува на мистериозниот град под Калето, а тој град мислам дека е Скопје, ама таа ќе не е при во секој случај. Александра, добро ми дојде. Добре те најдов, Тино. Како си? Добро сум, фала. Вие како сте? Добро сме, еве, си работиме, си промовираме, се обидуваме да ги најдеме светлите точки во целиот овој период и да ти кажам, успеваме секојдневно во таа. Да. Секогаш е така, ако бараш нешто добро, ќе најдеш добро. Така е, да. Така е. Поради технички причини, а и поради моментот со фудбалот, вчера требаше да се промовира книгата, но ќе се случи денес. Така, да. Ова, ако не се лажам, во Урбан Так е пред промоција. Пред официјалната промоција. Најексклузивно што може да биде. Е, ти благодарам многу. Може да ја покажеш ти книгата и во меѓувреме да ми објасниш за Скопје ова, нели? Да, ова е книга за Скопје, за мојот роден град. Книгата како проект е замислена веќе 3 години, меѓутоа еве конечно се официализира и се издаде, се испечати. Инаку како настана, нели ако е тоа првото прашање и зошто? Па еве нека биде. Нека биде, добро. Може да го водиш разговор. Јас ќе се надоврзувам. Книгата многу непосредно настана. Мојот син во четврто одделение изучуваше историјата на Македонија, на градот и покажа интерес да види се тоа што учи и нели јас го поведов во една прошетка. И тој беше толку фасциниран од сите тие објекти, толку многу стари, па како успеале да обстојат толку, па какви тајни кријат. И мене таа ми беше доволно, значи неговата желба, да видам дека всушност децата сакаат да знаат за нашето минато. И во рете да знаат. И тоа да биде презентирано на начин на кој што нив им одговара. Епа тоа сега да кажам. Ова е да. Некако како во школа се навреќам од да. Моја генерација имало толку многу интересни работи, но поради тоа што биле на досаден начин презентирани, не го привлекува вниманието. Да, тоа вели дека историјата е досадна, но доколку професорот е таков, ќе биде досадна, нели? Да, апсолутно. Меѓутоа се може да се направи интересно и податливо за деца на таа возраст, затоа што и тие најмногу преку игра учат. И многу сакаат да се вклучени во тој целиот процес, особено ако се мали истражувачи. Односно, сами преку одговарање на прашања, тие се водат низ целата книга. Значи, книгата не се чита по оној стандарден редослед од почеток до крај. Туку, самото... Многу сакам да ја пролистаме. Да, секако. Ако можеш тоа да го направиш, би било супер. Да, значи, самото дејство е така концепирано со тоа што почнува всушност од целата авантура почнува на страна број 10. И значи веднаш од страна 5 се движи на страна број 10. Та, таму го чека. Сега еве ќе свртиме на страната број 10. Еве, значи страната број 10 е Калето. И тука треба да одбере всушност на која страна ќе оди. На тој начин се движи. Аха. Да. Да, значи и како ќе одговори на прашањето? Прошетка низ книгата. Прошетка низ книгата, прошетка низ Скопје. Низ Скопје. Да. Браво. Да. И понатаму значи следува одговорање нели на прашања со тоа што како помош може да го користат речникот што е поместен на крајот од книгата, затоа што не кажавме тоа книгата го обработува периодот на Скопје под османлиска власт. Тоа која година? Па тоа е 5 века, значи, да, од сега ќе ти кажам точно од која година почнува. Да се почнува. Подсетам на историја, бидејќи сум ги заборавал тие работи. 1852, како ме фати, де спремна да се подсетам. Знаеш, професорите, фајќа. Не, јас сум го заборавил моментот и годината, доколку не се среќаваш секојдневно, сега го дека нема ясно, да го паметиш. Јасно, значи... И понатаму, значи сакав да кажам дека ова е само прв дел од еден серијал за Скопје. Целиот серијал ќе биде составен од 3 дела. Првиот дел го обработува значи оној дел од историјата под османлиска власт. Вториот дел ќе биде Скопје под кралството СХС
и постземјотрес на Скопје, а третиот дел е замислен да биде како водич низ модерно Скопје, ама за деца. Аха. Да, да. И што би посетиле од таа модерно Скопје? Е, тоа ќе биде кога ќе биде, да. Се уште го немам нели концептот да. За тоа, меѓутоа сигурно ќе биде опфатено се што е интересно за нив, да. Так. И се што треба да го видат или каде што може да се забавуваат, и бидејќи овие сите изданија се предвидени и за туристи, значи ова издание ќе го има и на англиски јазик за почеток, можеби ќе го има и на други странски јазици. Меѓутоа за почеток треба да го најавиме и англиското издание кое ќе излезе набрзо. И токму заради тоа и водичот што нели што ќе излезе како трет, треба да биде и водич за сите туристи, туристи дечиња, нели што доаѓаат да го посетат нашиот град, да полесно да се движат, да видат што би сакале да видат, нели да имаат некоја мапа каде баш, што да. Баш. Мислам дека ова е прво вакво нешто кај нас, нели? Да, прво. Немам сретното нешто. Прво, слично барем не во последно време. Па јас исто да ти кажам, еве веќе 20 години работам со книги и моето професионално искуство до сега не сум сретнала ниту јас и токму и затоа оваа книга излезе вака како што излезе со оваа тема, затоа што ова е плод на мојата долгогодишна работа. Прво да кажам дека работењето во македонската телевизија во скопската програма под водство на Лидија Богатинова, веќе си ја поздравам, затоа што навистина многу научив од неја. За Скопје, значи насоки имав добри, учев и сите тие работи тогаш што ги научив за Скопје, сега ми беа основа за да ја направам оваа книга. Некако моментот дека ништо од претходно не е залудно. Да. Секое да. Искуство е еден убав бекграунд на работи кои што понатаму планираш да ги правиш. Да, токму така. Ако сакаш да, нели да ги искористиш точно, да, и да направиш. Да, да. Инаку воопшто не беше едноставно, морам да кажам, затоа што прво одзема многу време во истражување. Значи оваа книга е пред се плотна истражувачка работа. Требаше да исчита се што тогаш се случувало тој период. Требаше прво да ги посетам сите музеи, да разговарам со нели вработените во музеот кои што во музеите кои што секогаш беа отворени за соработка и еве ќе ги поздравам и сега во емисијата, значи сите што ми излегува пресред, особено од музеј на град Скопје. Така што тоа беше едно. Второ, ги посетив нормално сите локации што се споменати во книгата. На лице место разговарав со многу луѓе, со обичен народ. Значи, тие кријат најмногу приказни. Апсолутно. Да. Најубавите приказни се од обични луѓе во наводници. Да, да, токму така. И понатаму исто многу библиографија собрав за тоа што ми требаше и тоа, значи како делот од истражувачката работа. Имав и многу литература од која што нели читав, гледав и така што самото тоа ми можеби траеше една година додека соберам се како материјал, како усмен, писмен, секаков, како концепт да го ставам, како приказна да ја замислам. И најтешко од се, значи ова формула, значи со одговарање на прашања, така што да може со одговарање на прашања да излезе на поголем дел од книгата, односно да помине поголем број страници, е многу тешко. Значи тоа е цела наука, статистичка веројатност. Сигурно. И е, да, можеби не е направена најсовршено, меѓутоа е вложен многу труд, се надевам дека за втората ќе биде уште подобро. Се крчка веќе втората, ја размислуваш како размислувам, концепт? Размислувам, да, да. Втората дефинитивно ќе биде љубовна приказна. Да. Тоа ќе биде интересно. Да, да, многу интересно. Јас и во интервјуто за блогот на литература кажав дека оној дел од Скопје, од поземјотресно Скопје, со ние бави градби, со официрски дом, со театарот, е мене што најмногу ми се допаѓа, да речам, како период так. Од историјата. И тогаш Скопје го доживеало својот процут. Тогаш буквално процутело. Станало на вистина вистинска метропола. Затоа што предходно, нели, 5 века под османлиите. И потоа одеднаш, тоа се случувало многу брзо. Градот да. Живее веќе. Да, да, токму така. И меѓутоа сепак како дел ако треба да одборам како локација од Скопје, тоа ќе биде чаршијата, затоа што чаршијата е сепак душата на овој град, затоа што таа го дава оној шмек на Скопје.
Таму се мешаат сите култури на градот. И тоа е тоа што го прави еден неверојатен град. Јас мислам дека таков нема. Тоа е еден единствен. Мене се уште Чаршијата во Скопје ми е посебно доживување. Најсладка е храната таму, најубаво е кафето таму. Да. Го има тој дух на, сплотеност, на разноликост, а пак тоа во едно да функционира. И мислам дека добро е што заживеа повторно после онај период кога, нели? Прилично беше тмурно и тажно. Супер, многу ми е драго за, овој проект. Верувам дека ќе им биде интересно на, децата, но пред се на родителите, бидејќи тие па треба да им ја купат на децата, нели? Да, јасно. Верувам дека како родител си свесна дека децата треба да се забавуваат, тоа е едното, да го имаат детството, но истовремено треба да се едуцираат. И на овој начин е многу... Преку игра е најдобро, да. Затоа и, вака е замислена. Значи да биде интерактивна, да биде преку игра. Е, ова е црквата горе кај на Кале, нели? Ова е Дауд Пашинамам. А ова е Дауд Пашинамам. Дауд Пашинамам е ова, да. Да, ова е карактеристичен, нели, таванот со овие звездички. Mm-hmm. Всушност во Амамот влегувало светлина само преку овие отвори горе, што Стварно? Се како звезди, да, да. А, ти значи еден куп такви приказни ги дознали да, самиот да, процес. Да, дефинитивно. Ова е овде закочи музиката, мајка Тереза е ова, да, Беговска кула. Да, ова е Беговската кула, значи каде што беше нели сместена и каде што е сместена мајка Тереза, односно куќата на мајка Тереза. Так. Ова е Калето. Ова овде погодишто е. Ова овде не знам дали го имам видено. Го имам посетено. Па имаш видено, само портите останати се сега. Стварно? Да. Што е ова? Ова е учителската школа што се наоѓа кај матично во центар. Каде што се матично? Во центар? Во центар, кај општина центар. Добро, кај бараките. Да, да, е тука таа што е порта оставена една, каде што се сликаат обично младенците. Сега веќе нели не е таму матично. Само тоа е останато. Само тоа е останато од целото, да, од целата школа. Е, да. Штета. Да, многу штета. Интересно. Каква градба? Интересно, верувам дека ќе се едуцираат и ќе им биде интересно и на децата и на родителите. Овде е простор, значи да своето знаење да го напишат, односно да ги препознаат сите градби. Така. И тука ги впишуваат имињата, да, тука се тестираат. Вака ми прават одгоре. Да. Морам да. Да, добро. Да. Ке може да не дадат во литература на МК? Па и верувам во сите книжарници, да, каде што имаат остварено соработка, така да книгата е веќе дистрибуирана, веќе е во продажба, меѓутоа не знам точно дали е нели секаде низ Македонија. Супер, ке информираме дополнително. Да, јасно, фала ти многу и се гледаме за веќе второто продолжение. Обавезно. Ето, така. Фала и на тебе за поканата. Нема проблем, ми беше драго. Среќен празник Скопје, само да кажам, морам. Да, да. Среќен празник Скопје. Среќен празник, ето така ќе завршиме емисијата. Среќен празник Скопје. Имајте убав викенд, одморајте се, седете по дома колку што може и се разбира се гледаме во живо од понеделник во 16 часот. Да. Чао.